Не дозволувајте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео, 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 Велес, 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 Велес. Секогаш чекор пред времето. Инфо Метео Велес, нема потреба да кажувам за датата, бидејќи доле под мапата се гледа датата. Моментално во Велес некаде околу 25, 26 степени. Ова е временската ситуација кога ја монтирам прогнозата. Се очекува промена на времето, засилен ветер веќе почна да дува во повеќе делови од државава, поточно долж повардарието. Нестабилно ќе биде Кривопаланешкиот регион, Кочанскиот регион, потоа околу Светилниколскиот регион, кај Ѓуриште, Скопскиот регион, Јужноскопскиот регион, Тетовскиот регион, потоа југозападниот дел од државата, Охридско, Струшко, Дебарско, Крушевско, Пелагонискиот регион, Ресенскиот регион, Кавадаречко-Неготинскиот регион, Кожувскиот регион ќе има доста изразени електрични празнења. Нестабилно ќе биде и во Струмичкиот регион, Радовишкиот регион и западно и источно од Велешкиот регион. Можно и во Велешкиот регион да има појава на врнежи од дожд, па и грмотевици. Значи, ќе има локални поизразени грмотевици, некаде ќе има и појава на град. Затоа треба да се внимава. Температурите нема многу да опаднат, меѓутоа за 2 до 3 степени ќе опаднат за разлика од вчерашните. Реков, ќе биде нестабилно времето. Во текот на утрешниот ден, понестабилно би било во јужните, југозападните и западните делови од државава, што не значи дека и во другите делови нема да има нестабилност, меѓутоа сепак нема да биде толку изразено нестабилно и во поголемиот дел од денот, бидејќи сабота денеска ќе биде скоро речиси на повеќе места нестабилно времето. Што се однесува за понеделник и вторник, ќе има локална нестабилност, но тоа ќе биде изолирана, а температурите ќе бидат во нагло зголемување и ќе се искачат до кај 32-иот степен, значи за понеделник и за вторник такво време се очекува. Значи, накратко да речем дека нестабилно време во текот на попладневните и вечерните часови во сабота, во недела нешто во текот на денот ќе биде нестабилно, меѓутоа не насекаде, а додека во сабота скоро во поголемиот дел од државава, значи денеска попладневните часови ќе биде нестабилно во повеќе места од државава. Ете, толку од Метео Велес за овие временски услови во Македонија. Повторно ќе се слушнеме во текот на следните метео објави. За сега толку од Метео Велес. Метео, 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 Велес, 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 Велес.